Дефинитивно, одбојката станува спорт број еден во градот по Тисорот, барем кога ги гледаме резултатите на Штип Угода, кој годинава за прв пат ги обедини двете круни. Штипени веќе три години поред ја освојуваат куп титулата, а годинава за прв пат ја освои шампионската титула. Штип Угода беше првиот клуб кој во градот ја донесе куп титулата во колективните спортови. Првиот клуб кој направи хет-трик со освојување на три куп титули во низа. Првиот тим кој донел шампионска титула во највисок ранг на натпреварување, односно од Прва лига, но и прв тим кој излегол во Европа и забележал европска победа. Ваквата доминација на тимот на Кристијан Ристевски започна уште пред три години, кога Штип Угода ја освои првата куп титула, а оттогаш беше најавено дека Штип Угода ќе започне да доминира во македонската одбојка, а ќе биде ставен крај на ерата на Струмица. Тоа и се случи оваа сезона. Интересот за одбојката во Штип бележи голем раст, освен во машкиот клуб и женскиот клуб Младост Угода бележи голем резултати и годинава е при самиот врв во македонската одбојка во женска конкуренција. Но тоа што го прави Штип Угода е за секоја почит, а овие генерации од клубот ќе бидат дел од златната историја на Штип Угода.